доброчи, почитувани гледачи, ја следите емисијата Кој што како на програмата на КТВ телевизија. Познато е дека македонската песна се слуша надалеку и се пее. И не е прв пат луѓе од другиот крај на светот да пеат наша македонска песна. Погледнете го видеото кој руши рекорди на гледаност. Сонг, кој потекнува од Тајланд, стана хит на социјалните мрежи, откако од кујната на ресторант во Сиднеј запеа позната македонска песна. Нашиот познат пејач Маријан Коцев, кој додека беше на турнеја во Австралија, се сретна со своја обожавател и му приреди пријатно изненадување. Песната «Ти само ти», отпејана од Тонг, Маријан ја вклучи во живо со видео на неговиот Facebook профил и за краток период руши позитивни реакции широм светот. Се наоѓаме во Скара Рама, во Сиднеј, значи каде што беше објавено видеото за господинот Тонг, што ја беше «Ти само ти», ете там во кујната, и морав да дојдам специјално тука, да го видам и да го запознам. Ево го Тонг. Еднаш ја пеавме, ама сега пак ја пееме. Ти, ти само ти, ти ми лежеш на сърце. Ти, ти, ти само ти, любене знаю иде. Ти, ти, ти само ти, ти ми лежеш на сърце. Ти, ти, ти само ти, любене знаю иде. Појачај мало. Во живо сме од ресторанот од Сиднеј, Скара Рама. Не е ни во Кина, ни во Тајланд, туку во Сиднеј. Газдата е македонец, а неговата сопруга од Тајланд. А ова е главниот мајстор во кујната. Бос, сега! Ти, ти, ти само ти, ти ми лежеш на сърце. Ти, ти, ти само ти, люби ме вечно, люби ме. Ти, ти, ти само ти, ти ми лежеш на сърце. Ти, ти, ти само ти, люби ме. Чао, чао, од Скара Рама. Се гледаме. Чао, чао. Чао, Македонија. Чао, Македонија. Чао, Тајланд. Чао. Отвори душа за мене, во неа јас да влезам. Во твоите зелени очи, љубов да разбудам. Никогаш, никогаш, никогаш да не престане. Љубовта, љубовта, љубовта вечна да остане. Ljubi mene
zatvori srce za mene. Onego jasna se skrijam, glaboko vo tvoj te gradi, ljubav da otkrijam. Nikogaš da ne presane, ljubov ta, ljubov ta, ljubov ta večna da ostane. Ti, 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 samo ti, ti mi ležiš na srce. Ti, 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 samo ti, ljubi me nežno, ljubi me. Ti, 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 samo ti, ti mi ležiš na srce. Вините се славеше пред два дена широм светот, да дознаеме повеќе за овој празник. Денот на влюбените, Свети Валентин, годишна прослава која се одржува на 14. февруари со славење на љубовта и приврзаноста помеѓу интимните партнери. Денот е именуван според еден или повеќе ранохристијански маченик, наречен Валентин. Традиционално овој празник се одбележува така што влюбените ја изразуваат нивната љубов, меѓусобно со подарување цвекиња, нудење сладки производи и праќање љубовни картички. Модерните символи на денот на влюбените вклучуваат заоблени срца, гулаби и фигура на кристалот Купидон. Иако денот на влюбените се слави широм светот, некои луѓе размислуваат како верски празник. 14. февруари Православната црква го прославува Свети Трифун. Богу вниз
plaču na nemirno more. Nasmi se na vetro što bije. Позната музичка звезда од Македонија ги воодушеви сите фанови на забавната музика. Погледнете. Мегахитот Ципеле од соседството, кој е во оригинална верзија го изведуваат Андреана Чекич и Емир Гулович. Изминатиот период музичката звезда Јоко Јович и неговата керкичка Теодора го препеа мегахитот. Јоко не е од оние јавни личности,
кој семејството го кријат како змија нозе, народски кажано. И затоа јасно е дека сите три дечиња покажуваат музички афинитети и еден ден со сигурност ќе одат по неговите стапки. Препеаниот мегахит Ципеле на Джоковиќ и Ркичката Теодора на социјалните мрежи никого не оставија рамнодушен и никој не се воздржа да не го искоментираа тоа. Джоко не застанува тука со изненадувањата. За овој месец има уште доста изненадувања за вас гледачите. Утра оглас у новине, jedan čovjek sreću traži, spavao bi u garaži. Šta će mu krevet, struja i prozori, samo si mu ti u glavi, budi dobra pa se javi. Почитувани гледачи, тоа беа подготвените содржини во денешното издание на емисијата Кој што како. Ви благодарам на вниманието, имајте секое добро со нашата програма.